Почитуван директоре на Националната установа Танец Мартин Вучич, на денешен ден, пред 72 години, во 1949 година, со решение на Народното собрание на тогашната Народна република Македонија, е формирано Друштвото за собирање, негување и презентирање на македонското музичко-сценско творештво, кое стана светски препознатливо како ансамбл Танец. Оваа наша национална установа од посебен општествен интерес, повеќе од 7 децении, ја остварува својата културна мисија на негување и презентирање на македонското фолклорно творештво во земјата и надвор од неа. Генерации и генерации играорци, пеачи, музичари, кореографи и сите останати во ансамблот со огромна љубов ги чуваат народните игри и песни, обичаи и носии и преку успешните рафинирани кореографски поставки го презентираат македонскиот бит пред светот. Танец е бренд што ја освојува публиката каде и да настапи. Ја освојува со својата професионалност, со совршениот изведувачки израз, со кој автентично се афирмира сета убавина на нашето фолклорно наследство. Затоа сме денес тука, на нивниот празник, да им заблагодариме за успешното и високо репрезентативно одржување на континуитетот, на афирмацијата и чувањето посебностите на нашето фолклорно наследство. Да им одадеме признание и да изразиме нашата заложба за целосна поддршка на работата на Танец. Во таа насока е и одлуката на владата за обезбедување на нов соодветен објект како траен дом за работата и одржувањето на концертите на Танец. Нека е срекна 72 годишнината од ансамблот Танец. Денес, токму на 72-иот роден ден на Танец, разговараме во едни многу специфични услови, не само за нас, туку и за целиот свет. Оваа пандемија влијаеше на сите луѓе, но чинам дека едни од најпогодените се токму уметниците, чија работа е директно зависна од физичкиот контакт. Но верувам дека наскоро повторно ќе можеме да одушевуваме со уметничките достигнувања на ансамблот Танец во неговиот полн сјај на сцените дома и во светот. Се радувам што овој свечен ден премиерот на нашата влада, господинот Зоран Заев, со неговата посета, ни го направи уште посвечен и што јасно стави до знаење дека државата се грижи за еден ваков културен бренд и мисли на неговата иднина. Во таа смисла, сакам посебно да ја истакнам поддршката што ни ја даде владата со прифаќањето на нашата молба за нов соодветен објект на Танец со своја концертна сала во која ќе може да реализира редовен репертоар и да не зависи од расположливите термини на другите институции. Во едни такви нови услови, институцијата ќе може целосно да ја остварува својата улога на промотор, едукатор, чувар на културното наследство и репрезент во доменот на музичко-фолклорната сценска дејност. Би сакал да истакнам дека ми представува огромна чест и задоволство што токму во овој мој 4-годишен мандат во институцијата Танец успеавме да прославиме еден голем тежок јубилеј 70 години од постоењето. Сите директори кои што во минатото воделе и раководеле со Танец знаат дека мисијата и целта на Танец е поставена уште далечната 1949 година. За мене тоа представуваше огромен предизвик да можам да го издигнам Танец на уште едно скалило плюс и верувам дека сме на правиот пат.